Артан Груби во студиото на телевизија 24 во студио 10. Груби, добар дедовте. Добро, најдов ви благодарам многу за поканата. Заменик председател на премиерот Република Северна Македонија, што се случува во моментот? Играте шах или не? Се обидуваме да ја приближиме нашата земја до Европската унија. Како што знаете, се одвива скринингот и тоа се одвива одлично, со одлични резултати по нашата земја, кој што би требало да заврши во ноември годинава и после тоа би требало да продолжиме со отварање на поглавијата и преговарање по однос на поглавијата, но за да го направиме тоа, вие знаете дека треба да пристапиме кон уставните измени и менувањето на преамбулата и два други члена во Уставот, како услов кој што беше поставен на првата меѓувладина конференција која што се одржи во јули минатата година. Значи, во моментов се обидуваме, правиме напори да пристапиме кон тие уставни измени, да ги започнеме. Целиот процес би траел 4-4,5 месеци, максимум 5 на уставните измени, така да, значи, крај на јули би требало да веќе започнеме во собранието цела постапка за менување на уставот. Има 80? Има 120 во собранието, нема само 80. И сметам дека сите тие 120, со исклучок можеби на двајца пратеници, се за интегрирање на нашата земја во Европската унија, како што беа исто така за интегрирање на земјата во НАТО предходно. И убеден сум дека ако се представи добро, оваа техничка измена во Уставот би ја прифатиле и граѓаните, не само пратениците, затоа што како што всушност кажа и сенаторот Марфи кога беше тука и кога разговаравме по однос на амандманите, он вели, и впрочем така е, ова се само технички амандмани кои што се прават да, да го продолжиме европскиот тек на државата. СДСМ и ВМРО, односно Ковачевски и Мицковски, има лидерска средба и од лидерската средба излегува информација дека ВМРО ДПМН е прифаќа да гласа за уставни измени само дури да отиде во опозиција. Вие носите одлука, односно веднаш излегувате со став, не е проблем, нека гласаат за уставни измени, веднаш излегувам и од владата, но не шовти таква одлука, ако не се влажам и во саботата на Централното председателство. И сега, што е поентата на ДУИ? Затоа велам дали си игра шах, која е поентата, бидејќи сега па некако ВМРО да помане ретерира. Ретерира може би, но небитно е тоа. Битно е што кажа лидерот на ВМРО да помане на 7 јуни, ке се памети како ден, не по тоа што ми е роден ден, туку по изјавите на господинот Мицковски. И ја тука јавно од вашето студио би сакал да му се заблагодарам на господинот Мицковски за ова можност што ни ја даде нас како Демократска унија за интеграција, но и на државата и на сите граѓани, да продолжиме по европскиот пат и со промената на неговиот став, всушност покажа дека ВМРО ДПМН е сепак европски ориентирана партија и дека адресата не име на друго место, туку во Брисел и во Вашингтон. Се надевам дека ќе си остане на дадениот збор јавно. Ние, додека он се уште зборуваше на пресконференцијата, ако се сеќавате, реагиравме веднаш, во истиот секунд, тој ниту беше свесен дека сме реагирали, затоа што се уште беше на пресконференција, и го прифативме неговиот предизвик. 7 јуни ќе се памети по таа изјава дека господинот Мицковски и ВМРО ДПМН прифатија уставни измени, прво. Второ, дека прифатија бугарите да се вклучат во преамбулата и во двата други члена во Уставот на Република Северна Македонија. Трето, прифати да нема предвремени парламентарни избори, затоа што ниту ги побара на таа средба. И се надевам дека сите овие ретерирања, сите предходни ставови, дека нема да има уставни измени, дека нема да има прифаќање на бугарите во преамбулата и во другите два члена во Уставот, и дека треба да има предвремени избори, веќе се променети ставовите и денеска сме на сосема нов терен. И затоа охрабрувам веќе да почнеме со постапката, да ги разгледуваме предлозите од комисијата која што ги предложи, која што ги подготви и предложи уставните амандмани, и да продолжиме со работа. На граѓаните, мислам дека за граѓаните е многу значајно тоа што господинот Мицковски ретерираше, го промени својот став заедно со ВМРО ДПМН, и со тоа веќе падна во вода, нели сите тие нотарски изјави, цел тој театар,
или па два дена пред, ако не се лажам, пред средбата на 7 јуни, подпишаа сите пратеници една изјава или едно парче ливче дека нема да се менува уставот, дека нема да бидат прифатени бугарите во преамбулата на уставот. И за по два дена сите тие јаки зборови кажани во собранието, на пресконференции, на дебатни емисии, веќе да паднат во вода само со една изјава на господинот Мисковски. Не знам дали се консултирал со неговото раководство, со подпредседателите, со секретарите на партијата, со членовите на извршниот комитет или на поширокото тело на партијата, тук, или па тоа му било само негов личен став, но сепак верувам дека кога некој председател на партија оди на лидерска средба и представува ставови, дека тоа се ставови на партијата и дека за тие ставови стојат сите. Се налутивте што не беше и Ахмети на средбата или? Не, воопшто. Многу сме радосни со исходот. Затоа што нели постојано вели, дали сега дел од медиумите се обидува да инстинираат во смисла ке може ли Ковачевски доди на лидерска без да му дозволи дуи така натаму и така натаму. Тоа е... Мегутоа, тоа беше помалку цинично и иронично. Затоа велам како вие реагиравте како партија, бидејќи изненади одлуката веднаш, не знам кој е Османија, ако не се лажам, веднаш оди во опозиција. Значи, патетика е ова што се случува од ВМРО ДПМНЕ, непретпознатливо е денешно од ВМРО ДПМНЕ во однос на сето тоа што беше, и затоа гледаме еден застој, на брутален застој на анкетите, никакво помрнување напред, и дури ако ги анализирате анкетите, гледате дека господинот Груевски има 4 пати поголем рейтинг од актуелниот председател на ВМРО-ДПМНЕ, или пак повеќе од 1/3 од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, од членовите на ВМРО-ДПМНЕ, не го гледат сегашниот председател како лидер нивни во ВМРО-ДПМНЕ, што е алармантно, што е необјасниво. Така да сметам дека овие напори да се ископира Заев од 2020 година дуи во опозиција, ако се сеќавате, цела кампања беше ПСЈО, БДИ на опозиција, зашто да не дуи во опозиција. Сите тие 20 дена од кампањата беа концентрирани на тоа дека дуи треба да оди во опозицијата. И сега таа патетика се трансферира во дворот на ВМРО-ДПМНЕ, обидувајќи се со иста таква кампања, надевајќи се дека ако удират по дуи, ке добијат некој глас плюс, но сите знаат, секој член од ВМРО-ДПМНЕ знае дека дуи не им носи гласови на ВМРО-ДПМНЕ, дека кампањата против дуи не им носи, напротив, нам ни носи гласови, нам ни носи симпатии, како што видовте. Нема човек кој што не ми честита за нашиот став од 7 јуни по лидерска или за време на лидерската средби, за време на пресконференцијата. И велам дека непристојно е, патетично е и не верувам дека некој го верува тоа дека дали е Ковачевски премиер, дали е он председател на СДСМ, мислам дека тука нема апсолутно никоја дилема и не е воопшто тема за разговор. Мислам дека многу достоинствен беше настапот на премиерот на лидерската средба. Имавме секако разговори предходно и после лидерската средба и го известивме исто за нашите намери да ја напуштиме владата, да излеземе од владата во моментот кога ВМРО-ДПМНЕ ќе притисне зелено копче во собранието за уставните измени. Едногласна ви одлуката? Едногласно, апсолутно, апсолутно. Дури саботната средба на Централното председателство беше толку радосна, беше толку весела, така да верувам дека ќе завршеше за 5 минути, но сите разговаравме, дадовме наши видувања дека нашиот став од 7 јуни е најдоброто нешто што сме можеле да го направиме. Во сршта на постоењето на Демократската унија за интеграција беше еднаквост интеграцијата. И во нашето име на партијата стои интеграција. Значи, се би жртвувале за да интегрираме Република Северна Македонија во Европската унија. Небитна е власта. Небитна е дали помеѓу дуи во опозиција и дуи во Европска унија, ние ќе бираме веднаш дуи во Европска или Македонија во Европска унија. Така да немаме апсолутно никаква дилема по однос на ставот што го искажавме на 7 јуни и ако треба денес нека се гласа, денес излагаме влада. И тоа веднаш да се оди на избори после или не?
Како сака ВМРО да помине? Доколку би одел да и во опозиција, затоа што како вие сака упативте индиректно една критика меѓу редо и Заев, Мицковски за оно патетично, како велите, однесување сега. Вие имате искуство, вие сте колку 20 години на власт. Јас мислам дека освен Мило Џуканович нема партија која што како дује толку години на власт, така што нема партија која што ги победила сите избори и е на власт затоа што така одлучиле граѓаните, така? Од прв ден од кога е основано ДУИ како партија, ги има победено сите избори, дали се тоа парламентарни, дали се локални, дали се председателски или се референдуми, секаде каде што учествувала Демократската унија за интеграција, има победено и граѓаните одлучиле тие да ги представува ДУИ во владата. И сега може да биде да има критика зошто ДУИ одлучи да излезе од владата, затоа што граѓаните одлучиле ДУИ да ги представува во владата. Но ние сметаме дека со тоа што ние сме ветиле европска интеграција, ова е начин за да реализираме европската интеграција, нашето повлекување од институциите, нашето повлекување од владата, за да исполниме желбата на ВМРО ДПМН. Доколку ВМРО ДПМН сака, може да се иде на избори веднаш, на истата седница, со втора точка на дневен ред, да биде распуштање на собранието, веднаш по изгласувањето на уставните измени, доколку сака, се гледа дека сака да биде на власт, може да си остане и до јули 2024 година, кога се парламентарните избори. Така да до нив е изборот. Можат да си гласат сега за уставните измени и да си останат на власт до 2024 година, да си ги организират изборите тогаш, или па може веднаш во ноември да одиме на предвремени избори после уставните измени. На што се должи оваа финоќе толку? На нашата огромна посветеност, наискрена посветеност за да интегрираме Македонија во Европска унија. Гледате што се случува на нашиот континент и посебно сите кризи кои што ги поминавме од пандемијата, па енергетската, па сега безбедносната криза, сметаме дека од клучно значење Македонија да ги продолжи преговорите и да ги отпочне преговорите по однос на отварањето на поглавјата. И гледаме огромен интерес од други сили, алтернативни сили, конкурентни сили, кои што не се добри за нашето општество и за нашиот регион, да бидат присатни тука и да ја искористат оваа ситуација, оваа магла во нашата земја за нивни интереси. Христијан Мицковски за Дојче Веле. Сада сам е потполно свесна за тоа што го понудив на лидерската средба, но упорната манипулација која се прави со изнесување на неточни информации и импотирање на зборови практично ја сликува состојбата во партијата и значи отсутство на волја да се направи реален исчекор со решение кој ќе значи зачувување на идентитетот и реална и брза интеграција на државата. Дотолку повеќе што задните и вистински намери се гола пиар реторика и битка отколку грижа за државање. За државата. Расфрлањето со Пердови е контрапродуктивно затоа што јасно е од лидерската средба дека нема договор, а се уште чекаме одговор од СДСМ кои од двата предлози кои ги понудив тие ќе ги прифатат. Ја слушаше пресконференцијата на Мицковски? Добро. Ја слушна? Ја имаш ли слушна? Добро, да. Да или не? Да. Добро се, што јас прашувам, ја слушам, чим ви потврдувам, да. Не знам дали си ја слушам. Да, ја слушам, да. Сега ова не е ретерирање, не е менување на став. Јас тако и го почнав, затоа ја прашувам, зашто ретерира, ва мора да помогам. Знаеш зашто ретерира? Затоа што го нема прашано Александар Николовски, затоа што го нема прашано Мисајловски, затоа што ги нема прашано другите членови, не знам кој се, Сајковски секретар на партија и другите во извршниот комитет, и има донесена одлука сам на лидерската средба, понесен од омразата кон ДУИ, кон господинот Ахмети, кон Груби, кон другите. Значи, беше импулсивна, емотивна одлука, која што веќе ја кажа пред цел свет. Имавме средби со меѓународни представници во државата, кои што го поздравија овој став на ВМРО ДПМН, и веќе очекуваат како лидер, ако си председател, тоа што ќе го кажеш и треба да го одржиш зборот, треба да го реализираш. Ние во ДУИ затоа ги добиваме изборите. Знаа дека тоа што го велиме, тоа што го кажуваме, го реализираме. Сето тоа што го имаме кажано, така граѓаните не ценат, дека стоиме за зборот и го реализираме. Затоа имате вакви реакции веднаш после пресконференцијата се извинам, да излагаат други фигури од ВМРО ДПМН, па да го демонтираат председателот на партијата, да го дополнува, да го дообјаснуваат
и натаму, за да после го примораат председателот на партијата да ретерира од своите ставови, и не случајно доаѓаме до позицијата каде што повеќе од една третина од гласачите на ВМРО-ДПМН не веруваат во председателот на партијата, туку 4 пати повеќе му веруваат на бившиот председател, кој што е азилант во Унгарија. Замислете во каква ситуација е дојдено, и тоа мислам дека е резултат на ваквото менување на ставовите, но сепак ние сметаме дека во политиката треба да бидеме принципијални, и тоа што сме го кажале после на толку големо и долго најавувано средба, лидерска средба, да се одржи како збор, тоа што беше кажано, како што кажав, на 7 јуни, дека прифаќаме уставни измени, под услов дуј да се оди во опозиција, и одиме во опозиција, прифаќаме бугарите да бидат вклучени во Уставот на Република Северна Македонија и дигаме раце од предвремените избори. Ги поништуваме нотарските изјави, ги поништуваме подписите на тоа парчето ливче пред 3-4 дена пред 7 јуни и сето тоа што било кажувано од претходно. Значи ги убедува пратениците дека мора вака да постапите, дека мора да подпишете меници, нотарски изјави и така натаму, за да ги фрлат низ вода, како што го фрлија низ вода и претходното раководство на, на ВМРО-ДПМН, исто и овие изјави во само една пресконференција одржана на 7 јуни. Господине Груби, бидејќи евидентно е дека има позасилена реторика и позасилена дипломатска офанзива во периодот кој што го гледавме наназад, на вистина мислите дека Мицкоски е дојден без консултација со луѓето кои што ги направивте, Александар Николовски, Мисајловски, Сајковски и така натаму? Да. Да, пошто видов дека они го демонтира веднаш после, нели, или го дообјаснува, или го интерпретира. Тоа што да помане. Па затоа неслучајно според моја анализа, според тоа што јас како јас ги гледам анкетите, а и ние правиме анкети, нели, и они прават нивни анкети. И СДСМ прави други партии, па прави НДИ, прави ИРИ, прави не знам било кој друг институт, и ги анализираме анкетите и гледаме. Всушност и го гледаме однесувањето. Значи, булизирањето кон членовите на партијата експлодираше со настапот на Даниел Арсовска. Видовте, она не може да го поднесе веќе таквото однесување и мораше да си замине, жртвувајќи подршка во Советот на град Скопје, но настапувајќи принципијално дека она си има свој став, и дека не е таму само администратор да го води градот Скопје по диктатот друг човек кој што би му кажал што да прави и како да прави. Сега гледаме дека и другите членови на ВМРО-ДПМНЕ, па и градоначалници, веќе не може да го поднесат таквото наметнување на начин на работа, и дека било што што било наметнато може да биде сменето за една секунда на 7 јуни на пресконференција. Дали е тоа грешка? Дали е тоа потикнато од омразата кон Дуи, кон Ахмети, кон Груби или било кој друго Дуи? Дали е тоа всушност само лапсус? Без разлика, беше кажано јасно, гласно пред цела домашна, регионална и меѓународна јавност дека прифаќаме уставни измени, прифаќаме вклучување на бугарите во уставот, дигаме раце од предвремени избори и ги поништуваме сите нотарски и било какви меници напишани, подпишани од страна на пратениците, како и сите тие предходни одлуки кои што биле носени или во нивните партиски органи или искажувани во јавноста. Ако е вака како што велите по оваа теза, тогаш Мицкоски не контролира и дел од пратениците. Па јас, знам. Јас не знам дали се стои, вие велите 120 пратеници, минус 2, предпоставам ги минусирате овие на левица, меѓутоа да. Кога што гледам дека и другите партии беса, додуша тие ќе гласат сите за, да. За уставните измени, меѓутоа минус 2-та на левица, значи 118, колку ви имате пратеници од прилика? Јас имам разговарано со пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, нели бевме колеги, ја во претходниот мандат. Вие да не ми разберат да луѓето погрешно, бидејќи треба да се внимава, бидејќи мантрата е дека Дуј владее со државата, вие мислам на државата, за тоа прашам. Не, не. За тоа прашам. Колку, колку имате како дел од тоа е пропаганда, како што кажав, патетична на ВМРО-ДПМНЕ, може само членовите да ја веруваат.
се знае кој е премиер во државата, тоа е Димитар Ковачевски, председател исто така на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Работиме заедно, имаме коалиција, имаме владина програма која што е склоп на двете програми, и имаме и други партнери во владата, како што е Алијансата за албанците и другите, НСДП, ЛДП, ДОМ и други политички партии. Така да, ова е коалиција која што владее во моментов со најголемата партија која што е СДСМ. И тука нема апсолутно Зато, никаква прашу, дилема. Затоа имате, да го тој дел да го расчистам. И моите колеги пратеници секојдневно се среќаваат со пратениците на ВМРО ДПМН, но се среќавам и јас, имам разговарано и знам, изворно знам, и граѓаните знаат дека дуј кога ќе каже нешто дека е така, дека пратениците се незадоволни од председателството на ВМРО ДПМН и наметнувањето на диктатот и начинот на однесување, и посебно се незадоволни од начинот на кој што председателството на ВМРО ДПМН се однесува кон сите други прашања, како што е, например, поранешното раководство на ВМРО ДПМН, и тоа го знаат сите, значи и членовите актуелни на ВМРО ДПМН, и поранешните, и гласачите, значи не е нешто скришно, и знаат дека во еден момент, во еден таков експлозивен момент, емотивен момент, може се да се сруши како кула од карти, како што и стана на 7 јуни, дека сето тоа што било сеено како магла, може да исчезне во еден миг само со една изјава дека да, само дуј нека оди во опозиција, ние ќе прифатиме и бугарите. Значи, поеќе ни пречат албанците во владата, поеќе ни пречи дуј во владата, отколку бугарите во уставот. Ова е многу јасно, гласно, недвосмислено кажено на пресконференција на 7 јуни 2023 година во клубот на пратениците во Скопје. Не прифаќаме влада каде што албанците може да бидат рамноправен фактор, каде што албанците ќе придонесува за доброто на државата. Напротив, на вакви ставови кои што се апсолутно неприфатливи во овој век, во 2023 година, дуј го покажа сосема спротивното. Покажа државнички став, покажа дека е голема политичка партија, покажа дека на вистина се залага за Европска унија, како што се залагавме за НАТО и за апсолутна еднаквост на граѓаните во нашата земја. И кажа дека нема проблем, ќе прифатиме моноетничка влада, помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМН, бујром направете го тоа, затоа што ние сметаме дека треба да направиме ишекор кон Европската унија. И тоа го направивме. Замислете ја разликата помеѓу ВМРО ДПМН и ДУИ. И кој има државнички ставови тука, и кој повеќе ја почитува нашата заедничка земја, и кој повеќе се грижи за нашата земја. За нас, власта е небитна по однос на Европската иднина. Таму ја зачувуваме државата, таму ги зачувуваме младите да си останат во нашата земја, таму го зголемуваме стандардот и придонесуваме за подобар квалитет на живот на нашите граѓани тука. За нас небитно е СДСМ, ВМРО, ДУИ, било кој дали е на власт, ако државата нема европска иднина. За ВМРО е битно само да нема албанци во владата. За ВМРО е битно само ДУИ да исчезне. И за среќа, знаеки го дека било кој да коалиционира со ВМРО, да помне, ќе биде политичко елиминирање, самоубиство од страна на било која политичка партија на албанците, сите истрча да кажат дека нема да прифатат било каква покана за учество во таква моноетничка влада. Прва беше Алијанса за албанците, даде таков став, јасен, па излезе и БЕСА, даде таков став, па сега ги слушам денеска и фракцијата исто таков став дава. Убеден сум дека и Алтернатива, затоа што и тие не би прифатиле, но нивна работа е. Фракцијата на дуј, мислите, на изјата да, денеска прочитав, доаѓајќи тука во вашето студио, дека дали изјава, но сесни се сите дека доколку би прифатиле нешто вакво, некоја ваква формула наметната од ВМРО од ДПМН, е, не знам како да ти кажам, политичко цунами, апсолутно самоубиство за било кој лидер и за било која партија на албанците во нашата земја. Така да, бујрум, ако него му пречат албанците во владата, албанците се готови да излезат сите заедно од владата и да му
овозможа да ги гласа уставните измени, да ги прифати бугарите во уставот, да дигне расе од предвремените избори, како и од нотарските меници изјави. Ова пред се мислите на ДУИ, предоставам, на Алијанса, сите кога, кажа, кога говори. Аха. Сите дадоа јавни изјави. Во неколку наврати ве оставив, но два пати го споменувате Никола Груевски. Еднаш само го спомнав. Два пати го спомнав. Поранешното раководство. Да. Во првиот пат дека е тотално различно од тоа што било некогаш владењето на ВМРО ДПМН со Груевски, кој што е сега азилант, и потоа споменавте уште еднаш дека има поголем рейтинг. Четири пати поголем рейтинг, да. Да. Нешто сакате да кажете или? Сакам да кажам дека ова ВМРО ДПМН е видоизменето, дека ова ВМРО ДПМН е како да бега од своите корени, ова ВМРО ДПМН е како да се срами од своето минато, како да се срами од своите предходници, било тоа да е Никола Груевски, Милена Киевски, Гордана Јанкуловска, не знам, да не ги спомнувам сите сега, Спира Ристевски, било кој од предходното раководство, како да се срами од нив, како да бега од тој идентитет, од корените на ВМРО ДПМН, па било и Љупчо Георгиевски предходно, па, сите други. Добро, и избега едната во затвор, третиот исто така се суди, четвртиот и веројатно затоа сака да излезат од таа мантра. Може би сака да излезат од таа мантра, но излагаат од самите себе си, затоа што они велат дека тие се невини, дека тоа било политички прогон, така ли е? Секогаш, од 2015-та па се до денеска и новото раководство, знаат и велат дека ова начинот на кој што они го представуваат е дека е политички прогон кон нивните предходни членови, предводници и така натаму. Сега, што е сменето и зошто е сменето, не знам. Кој е треба политички прогон, извинете? ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН е сменето, дека е политички прогон. Дека беше политички прогон кон Никола Груевски и сето тоа раководство. За да не е погрешно, затоа сакав да повторам. Не. Се надевам бев јасен. Да. Добро. Дека и еднаш ја менуваат реториката, сега вие велите сега да излезе од таа мантра, сака да постане нов лист, дека сето тоа што било лошо, корумпирано, било како недобро за државата, било од Никола Груевски и од тоа раководство, ние сме чистите од тука па напред. А знаеме, ни кажа Данела колку се чисти, а на крај на криштата и знаеме како е одбрано ова сегашно председателство на ВМРО ДПМН. Знаеме кој го предложи, знаеме кој го избра, знаеме како беше конгресот, не знам, во Ландово или каде беше. Да. Мислам, сите знаат, така? И сега, во еден момент, тие што те избрале, тие што те поддржале, тие што ти дале, нели, од никаде да предводиш, може би тогаш најголемата политичка партија во државата, да се избришат со гума и да се исклоцаат од партијата и да се исклоцаат од историјата на партијата. А кога велам, дали сакате да кажете нешто, предпоставувам во неколку наврати кога говорите патот кон Европската Унија, и знаете, предпоставувам сте ги слушали тезите дека албанците се порастеретени во однос на овие прашања кои што се почувствителни за македонците. Не сакам да возам по таа етничка линија, но поентата ми беше... Многу интересна оваа теза, да. Затоа што испаѓа дека македонците не се оптеретени со оваа тема. Македонците се оптеретени со албанците во владата. Не, грешка сте. ВМРО да помене, ајде да прераскажам да дека испаѓа дека ВМРО да помене не е оптеретено со уставните измени со бугарите. Туку е оптеретено со албанците во владата, со ДУИ во владата. И е оптеретено со формирање на моноетничка влада. Така, тоа е единственото прашање што го покрена господинот Мицковски. Нема друго. Не рече јас сум против бугарите во уставот. Во ниту еден момент. Не рече дека јас сум против уставните измени. Напротив, рече ке гласам, тоа е со одложено действие. Тоа значи ке гласам, тоа значи ги прифати, го прифати францускиот предлог, тоа значи ги прифати уставните измени. Оптеретеността не е кај албанците, не е оптеретеността кон неимање емоција, чувствителност кон македонците по однос на бугарите. Напротив, ние сметаме дека ова најдоброто нешто што може да му се деси на македонецот. Дека конечно се прави одвојување на македонецот од бугаринот. Секој во Бугарија да го праша смета дека тоа се еден народ во две држави. Секој. И огромен напредок за нас и посебно за македонците како народ е прифаќањето на бугарите да се направи раздвојување во устав дека постои македонски народ и делови од бугарскиот народ кои што се 3500 и живеат во Република Македонија. За прв пат бугарите прифаќаат
постоење на македонски народ, на македонска нација, на македонски јазик и целосно развојување. И затоа сметам дека апсолутно плебисцитарно треба да се гласа во собранието, прифаќајќи го ова решение, затоа што е најдоброто нешто за заокружување на тапијата на државноста на македонскиот народ во Македонија. Го решивме прашањето со албанците преку рамковниот договор, постигнавме еднаквост во општеството и албанците стана полојални кон државата, така, предводат се институции, го решивме прашањето со Србија, со црковното прашање, со признавањето на Македонската православна црква, го решивме прашањето со Република Грција по однос на името, така? И ни останува само уште едно прашање со бугарите да го решиме за да се добие таа тапија и да се завери во Обединените нации, во Европската унија, во НАТО на македонецот и на државата Република Македонија. За мене тоа е најдоброто можно решение што може да биде посебно за македонската заедница. Да. Инако поентата ми беше кога велам дека плативме преголема прескапа цена. Овде ќе ги ставаме и македонци, албанци, турци, роми, сите кои што живеат. Прескапа цена во смисла на тоа што како од авион се гледаше дека овде има умешано раце ВМРО ДПМН во однос на преспанскиот договор. Дека тие 8 пратеници немаше шанси да гласаат, доколку дел од тогашното водство на ВМРО ДПМН се споменуваат разноразни имиња кои што се пазареле со предметите со СЈО за да помине. Затоа прашав дали случајно го споменувате Никола Груевски. Дали Груевски... Јас ве разбирам што вие прашувате три пати. Дали Груевски држи дел од пратениците на ВМРО ДПМН? Дали Груевски можеме да го ослободиме? Карикирам во наводници. Ние не може да го ослободиме Груевски. Ниту размислуваме за такво нешто, ниту работиме за такво нешто. Затоа што знам дека такви тези се фрлат во јавноста, гледам и по некои портали, предпоставам дека извираат од ВМРО ДПМН за да ги сокријат внатрешните несогласности и да ја сокријат внатрешната револуција. Еве ја гледате во јавност, така? Излага председателот на партијата, вели едно, подпредседателот друго, другиот подпредседател трето, не знам, третиот друго нешто, и се со различни ставови од сите страни. Добре, гледат... И сега, за да дефокусираат јавноста, еве го, ДУИ, СДСМ, владата, странците се обидуваат нешто да повторат како во 2017, 18, 19 година и да се најдат 8 пратеници од ВМРО ДПМН за да гласат. Нема такви, нема такви иницијативи. Напротив, ние гледаме дека но има пратеници од ВМРО ДПМН, ако добро ја сфатив, кои што се не се доволни од ова што го работи Мицкоски. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. 100%. Значи 100%. Па тога зашто не идете одма на гласање? Па процесе. Процесе. Се уште ги чекаме предлозите на уставните амандмани да дојдат во влада, да ги усвоиме во влада, не да ги проследиме. Не се уште? Не. Ги рекат, значи тие треба да стигнат оваа работната група што го прави, треба да стигнат. Да, не ги разведуваме на влада, видиме утре дали се на дневен ред, утре има седница на влада, па да ги усвоиме, да ги проследиме за собрание и да се почне процесот на гласање таму. Утре ќе бидат на дневен ред или не, не знаете дали ќе бидат? Да, бидејќи минатиот пат така излезе информација, па некој почекате, не се уште готови, не се на дневен ред. И затоа во тој контекст, бидејќи процесот верите дека трае 3-4 месеци, ние ноември ние датумот кој што го зададовме за кога треба да се случи да завршиме тој скрининг процес првиот дел и да одиме на втора меѓувладена конференција. Процесот на отварање нас ни требаат 80, односно вас ни требаат 80, така кога ги го отварат... На државата и треба, да. На државата, 80. Да. Да. До... И на отварање и на затварање. И на отварање и на затварање. Но кога веќе ќе се отвори со 80, не ја гледам логиката да нема 80 на затварање. Поентата ми е, имате рок некогаш до кога, од кога, крај на јули и август, почеток јули, август, август. Значи, од име во летен период, така? Би требало. Би требало, ако сакаме да го завршиме, ако сакаме да завршиме процесот во ноември, крај на ноември, за да во декември веќе да одржиме втората меѓувладина конференција и веќе да отпостиме отварање на поглавје. Тоа значи и де факто и де јуре почеток на преговори. Тргање на сите значи, дилеми. Крај на јули, почеток на август, предпоставувам сега, вие сигурно си правите пресметки, тоа е до 2 август, бидејќи после одите на одмор една недела, или може би ке нема одмор година. Па, зашто би требало да има одмор? Мислам дека побитно ова прашање е од било што. А може човек да си оди за викенд на одмор, па да се врати. Не е битно. Битно е да се отпусне со процесот,
па после ќе се одвива, нели, ќе има дебати по однос на уставните амандмани, како што имаше и минатиот пат. И во ноември сите, да, ноември, крај на ноември, да го, да го изгласаме вториот пат и да го затвориме. Мицкоски се повлекува сега? Дали имаме струи во ВМРО да помане? Ја не верувам дека би се повлекува. Дали Николовски го пушта низ вода, Мицкоски карикирам, бидејќи има луѓе со разноразни амбиции во ВМРО да помане, затоа што предпоставам ги слушате и вие тие муавети, што можеме ние сега да очекуваме? Тоа додава дополнителна забуна кај пратениците на ВМРО да помане, што може да се очекува сега? Предпоставам имате информации. Јас мислам дека ако продолжи оваа какафонија во ВМРО да помене ова разногласие, ова збунетост, дека освен што се останати на тој рейтинг кој што се го имаат без никаков раст... Добро, имаат поголемо дека... ДСДС. Сега да бидеме искрени. Еден према два е малте. Ајде да кажа, не еден према два. Јас се сеќам во 2020 година, кога ВМРО да помене ни покажуваше анкети каде што се 7, 8, 9, па дури 10%, па велеа ќе биде разлика со 10 пратеници и испадна да изгуба 46 на 44 после целата кампања, затоа што сметаа дека со големото предавство, со преспанскиот договор, со измената на уставот, со промената на името, луѓето ќе го казнат Социјалдемократскиот сојуз, напротив, го наградија за храброста, за одлучноста, за интеграцијата во НАТО и се добија 46 пратеници наспроти 44. Ако го прашате ВМРО, ќе ви кажат не е така, затоа што петте на беса се на сила донесени. Не, тоа беше таква теза тогаш. Не, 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 тоа е непостојачко. Значи, беса дали придонесе со 10-15 илјади гласови таму. Без разлика. И да биле 44-44, така? Они велеа дека имат разлика од 10 пратеници. Мене ми имат кажано. Мене ми имат покажувано анкети. Значи, со разлика од 10 пратеници. А разликата беше поголема тогаш во процентите отколку што е сега во анкетите. Ја да ви кажам, може би почнувам да мислам веќе и дека правите намерно, не вие, може би намерно му давате на Мицкоски таков рейтинг да па мисли дека е, дека води па да се охрабри за уставните измени. Па и намерно... Веќе почнувам да помислам се и се што, затоа што околу конзистентността на ВМРО да помане, ги не сакам да се правам овде адвокат, вие вакво разногласие во ВМРО да помане имавте, ако се сеќавате и пред изборите, кога беше ковид ситуација со и околу воредната состојба. Да. Излезе една Шмицковски, па потоа излезе Николовски, некако ретерира. Затоа велам колку ова ретерирање може да оди во контекст и во поза на... Ова... Не, не е наша стратегија, не е наша... наш план, но знајќи ги, познавајќи ги многу добро, изворно познавајќи ги и одблиску познавајќи ги, знаеме како секој нивен следен чекор би изгледал и како они би настапиле. И затоа ДУ има изградено институционални капацитети, административна култура реагира во 2 секунди. Знаете колку ни траеше координацијата за ставот на 7 јуни? Ниту 5 секунди. Ниту 5 секунди си направивме став, го напишавме во група, нели, на WhatsApp и го објавивме. За нецели 5 секунди, додека господинот Мицковски се уште збореше, тоа зборува за капацитетите на ДУИ. Ние во овие 20 години навистина изградивме огромни капацитети, кои што можат да се мерат слободно и да ги надминат тие на ВМРО ДПМН или дури и на СДСМ. И затоа покажуваме огромно државничко одговорно однесување во државата. Не знам коим се какви им се односите сега во моментов, предпоставувам познавајќи ги какви им се односите, но не е нешто што ние сме придонесле за тие ставови да бидат искажани на 7 јуни. Напротив, сметаме дека тоа беше излив на искрени емоции, дека попрво би сакале да ги истераме албанците од владата и да ги прифатиме бугарите во уставот. Еве има прашање до Мицкоски од Дојче Веле. Како го оценуваат условот на ДУИ прво да влезат во сила уставните измени, а потоа да ја напуштат владата, како и нивниот предлог за ветинг на сите политички партии и председатели, партиски функционери и пратеници, Мицкоски одговора, ДУИ не е во позиција да поставува услови, доколку се да само на вистина го прифати еден од предлозите, тоа се прво завршува ги на процесот сега со одложено важење кога Македонија ќе ги заврши преговорите и ќе влезе во Европската унија, така го заштитуваме уставот и идентитетот, нема дополнителни условувања и барања од Бугарија, ДУИ тоа го толкова поинако, тоа е нивен проблем.
колку побрзо заминат во опозиција, толку побрзо на Македонија ќе тргне. И сега има. Гледате, никаде не споменува дека е против бугарите да се вклучат во уставот, тоа што им беше став, нели? Никаде не споменува предвремени избори, тоа што им беше став. Никаде не споменува спротивставување на уставните измени. Единствено нешто што го вели е дуи во опозиција. Албанците во опозиција. Еве во самиот свој одговор, значи само осетете го тоа како го кажува, начинот како размислува. Ова е за жалење на вистина, мислам сега, ако целата доктрина, ако целата програма, ако целата платформа на ВМРО-ДПМН е заминувањето на ДУИ во опозиција, ова е за жалење. Каде е спаднато ВМРО-ДПМН? Така, ова е еден гол надпревар со левица на тоа кој е поголем националист, кој ќе им го каже местото на албанците каде име, дали да чекаат зад вратата, да дали видат второ рангирани граѓани нели во државата или било што. Ова е гол надпревар, мислам, провиден, кој што не го перцептираат граѓаните, не добива ВМРО ДПМН на оваа кампања, не добива ниту Милицковски не станува лидер со ова. Нели? Не може да стане. Замислете се занимава со ДУИ. Дали ДУИ ќе биде на власт или нема да биде на власт, не се занимава со Европска унија, со уставните измени, со реформите. Зошто не зборат и за ветингот? Еве ние го поставуваме и тоа. Мислам дека има, не мислам туку видов дека има став и за ветингот. Како услов? Дека... За сите политичари, суди и обвинители. Апсолутен ветинг. Од независноста па се до денес. Затоа што слушаме пропаганда цело време, нели? Корупција, организиран криминал, не знам, заробена држава и така натаму и така натаму. Ние имаме пресуди на суд по однос на ВМРО ДПМН. Така? Имаме пресуди. Они велат политички прогон. Добро, ајде да направиме цел еден ветинг процес. За сите политичари, за сите суди, за сите обвинители во државата, заеднаш и за секогаш да го затвориме ова прашање. И во ова ние храбро влегуваме, недвосмислено. Значи, немаме дилеми ние околу едното или другото прашање. Велиме, дајте, еве и ова да го решиме како прашање, затоа што замислете најкорумпираните луѓе за другите вилат дека се корумпирани. Мислам, тоа е како лопово да вели, фатете го лоповот. Само абсурдно е, така? Добро. Морам да превршувам, знам дека имате обврски. Како е ситуацијата во ДУИ? Во ДУИ одлично, ви кажав, многу бевме радосни во саботата. Одамна не сме имале таква една седница на председателството, радосна. Обвинените тргнати се, како фракционери делуваат, како делуваат? Значи, они си замина самите. Од средбата која шо имавме на 1 април на председателството, демонстративно, од како се изгласа доверба, да кажеме, на владиниот кабинет, предложено страна на Демократската унија за интеграција, и демонстративно ја напуштија седницата, одржа пресконференција пред седиштето на ДУИ, каде што најавија нешто што е непостојачко во ДУИ, фракционерство, и гледаме дека после 21-22 години апсолутна промена на сите ставови по однос на се. И на Охридски рамковен договор, и на закон за јазик, и на уставни измени, не знам, интеграција во ЕУ, интеграција во НАТО. По однос на сите ставови, нешто како еве како што направи слично и господинот Мицковски на 7 јуни. Тамо и бодите очи вие или во ДУИ? Па не, очигледно веќе. ВМРО имаше кампања исклучиво, значи не беше толку ДУИ таргетирано, колку што беше груби. Груби има ова, додуше сте одговарали ова и предходника не знам. Груби има ова, груби има она, груби има, не знам, брат му има ова, брат му има она. Некако станавте... Па ви кажав, трагично е да се занимава со такви прашања. Сакам да кажам, фокусот беше на груби, не толку на ДУИ. Дури мислам дека и огнените фокусот беше на Артан Груби. Дали Артан Груби е наследникот на Али Ахмети? Не. Ајде да бидам вака, Али Ахмети никој не може да го наследи. Али Ахмети е лидер 45 години веќе, така? Предводел илегала, предводел војни, предводел мир и е незаменлив, едноставно незаменлив. Јас сметам дека на ВМРО ДПМН, не на цело ВМРО ДПМН, на раководството, на тесното, многу тесно раководство на ВМРО ДПМН, затоа што убеден сум дека другите не размислуваат така,
им смета албанец не само во Артан, туку во сите други, и во Бујар, и во Фатмир, и во Крешник, и во Јетон, и во Насер предходно, и во другите, кој што има доволен капацитет да работи за државата, да ја представува државата, да раководи со институциите и да знае што прави. Mm-hmm. Така? Јас на седница на влада, една секунда не излагам од седницата на влада. Нема точка која што не ја разгледувам. Ова може би им пречи. Но, мислам дека тоа, за тоа сум избран, тоа да го правам. Така, на комисија, на владина седница, на работни тела на владата, да работам и да следам секоја точка која што се дебатира, се усвојува или се не се усвојува на владата. Тоа ми е работа. Може би се навикнати на нешто друго, но тоа веќе е одамна заминато. Гледаме огромни капацитети во Демократската унија за интеграција да предводат било кој ресор. Дали тоа е финансии, дали тоа е, не знам, прв вице-премиер, дали е надворешни работи, дали е економија, било кој од ресорите. Да ги раководат и тоа да ги раководат успешно за сите граѓани. Може би се навикнати да се има, не знам, поделени надлежности за Северозападна Македонија и за другиот дел на другите делови на Македонија. Нема. Сега јас сум прв вице-премиер на цела Република Македонија. Јето не министер за сите во образованието или било кој, или Крешник, или Фатмир, или променети се работите. Нема веќе партнерство, како да го кажам, или па, не знам, ортаклук. Сега има заедништво. Сега работиме заедно за интересите на државата. И Ковачевски е премиер на сите во државата, и тие во Тетово, и тие во Струга, и тие во Кичево, и јас сум прв вице-премиер и на тие во Струмица, и на тие во Делчево, и на тие во Валандово. Едно од барањата, кое што предизвикува и создава можеби нервоза кај македонскиот политички кампус и генерално кај македонските граѓани, вие ја споменавте ПСЈО кампањата. Размислува ли можеби дуј за публикување на во овој момент на она идеја за премиер албанец? Не е тема на разговори тоа и сметам дека пазите, да не се разбере биде погрешно, премиер да. Албанец, значи голем дел од луѓето немаат проблем со албанец како албанец, туку она да. Наметнување и форсирање на тезата дека. Знаете како? Мислам дека Али Ахмети руши табуа во нашата држава, ја прави државата многу посилна. Се сеќавате какви реакции имаше за изборот на Тала Џафери во собранието, луѓето упаднаа таму, се уште се во судски процеси, некој се во затвор во 2017 година. Не беше за изборот на Тала Џафери, ги лажа луѓето. Не беше ниту за закон за јазиците, повторно ги лажа луѓето. Политиката им наметнуваше дека албанскиот јазик ќе биде мандаторен за сите во државата, дека ќе плаќате по 5000 евра казна ако не знаете албански јазик. Така ли беше? Што се случи? Се е тоа лага. А ако се избере албанец за председател на собранието, ќе се уништи собранието, ќе се изчезне, ќе се пресели на друго место. Ништо не се случи. Откако видоа граѓаните дека всушност Талат е добар председател на собранието, неговиот реизбор во 2020 година помина незабележително. Луѓето ниту не забележаа дека веќе повторно беше избран. Без никаков проблем беше избран во собранието. Видите, истото ќе се деси. Да, ние кои што следиме политика немаме проблем да направиме анализи за тоа како беше ВМРО да помене дуи, како ВМРО да помене дозволуваше се на дуи публикување на тие хашки случаи, законот за употреба на јазиците да. така натаму. Знаеме ние дека се ова гола да. Политика, додека партиите не се усогласат. Еве и нешто да ви кажам, сега добро што ме подсетивте по однос. Затоа со законот за јазик јас сум кажал дека верзијата што ВМРО ДПМНЕ ја предлагаш или ја договараме беше многу подобра. Но исто така, ова сегашно раководство на ВМРО ДПМНЕ нудеше една па после две години албанец премиер само да отидеме во влада со нив во 2020 година. Не отидовте? Не отидовме. Заради притисок на меѓународната заедница или? Не, зборам за 2020, не зборам за 2017. Зборам, да, и 2020, 2016 да. Победи Груевски. Да. Така, со еден-два партеници. И тогаш имавме да. Нели преговори, па решивме да одиме со СДСМ. Од 2020 вие имате понуда од Мицкоски две години албанец премиер. Да. А бидејќи сите закони испратена преку негов многу добар пријател, на СМС, по разговори, но и по други канали. Па ите, гледате дека нема против албанците, дека е сепак за бугарите. Чим ви нуди две години? Нема проблем. Нема проблем ни со албанците, нема проблем ни со бугарите, работата е само во власт.
Ако не го разбравте тоа до сега, еве нека биде разбрав, јасно. Да. Мене ми е јасно дека знам вас велам знам дека за да се до власта мислам дека и луѓето знаат. Да. Бидејќи ги читате законите ова за крај. Има предлог измени за медиумите ова за влегување на државни реклами во телевизијите? Има разговори по однос на тоа прашање, но се уште нема консензус за да бидат усвоени во собранието или па да поменати на владена седница. Се уште нема консензус, така? Да. Значи се разговара, но да. Да не ме прашам за ваш став, може би вие имате ваш став, као бивши мој колега новинар, така малку не подсеќа ова на едно друго време кога државни пари завршуваа во приватни телевизии, кои што од петте, четирите покажуваат профити, знаете, малку создава забуна целата таа приватност. Да, да, јасна ми е дебатата, знам дека ова прашање е болно и отворено одамна, дури од пржинскиот процес па се до денес. И мора се најде некоја формула каде што би биле задоволни сите, значи и пете национални, и кабловските сателитски телевизии, и сите други емитери. Добра. Нешто да не заборавивме? Не верувам. Не верувам дека заборавивме, само да ги повикаме сите членови на ВМРО ДПМН да го подржат 7-јунскиот став на председателот на ВМРО ДПМН и дује тука, у истиот момент кога ќе се притисне тоа зелено копче, да си ги поднесе оставките и да се повлече од владата, од сите институции. Благодарам што бевте во студио 10. Благодарам вам. Артан Груби, подпредседател во владата на Република Северна Македонија, гостин во студио 10.